Ахмети вчера изјави дека би соработувал со вас на локалните избори, доколку има таква можност. Дали вие би соработувале со оглед на неговите закани деновиве дека доколку биде осуден Крешник Бектеши, тој ќе излезе на улица и нема да се врати повеќе? Прво, дозволете да кажам дека сметам дека правото на протест е уставно загарантирано право, меѓутоа апсолутно не сметам дека треба да се злоупотребува во политички цели. Ние веќе го започнавме процесот на разговори и пронаоѓање на партнери за следниот период, циклусот на локални избори. Еден дел од преговорите постепено веќе се заокружуваат, други траат, трети допрва ќе почнат. Со Таравари разговарате? Не, не сум имал средба со Таравари. Би соработувале со него на локални избори? И како ја оценувате состојбата во владината коалиција моментално со последните случувања? Па добро, и покрај најавите и изјавите дека коалицијата е стабилна, сметам дека тоа што се случува го докажува токму спротивното, кога еден дел од владината коалиција практично се отцепува, тоа е знак дека владината коалиција е нестабилна. Но еве, да почекаме да видиме како ќе се одвива тој процес. Има различни најави, има различни информации, следи очигледно еден многу динамичен период. И само едно кусо внатрепартиско прашање, имавте централен одбор на оваа тема, до каде е процедурата за официјализирање кандидати за градоначалник? Ќе има ли некој од потесното раководство на партијата кандидиран за градоначалник? Во процесот кој што го водиме се обидуваме да ги промовираме најдобрите кандидати од сите општини, таму каде што луѓето од нивната средина даваат најголема поддршка за кандидатите, луѓе кои што можат да ги испорачаат на пораки, се извинувам, програмите, и вредносно и политички, и луѓе кои што имаат кредибилитет тоа да го прават. На Централниот одбор се донесе одлука и официјално да започнат постапките за кандидирање, меѓутоа еден дел од кандидатите веќе се знаат, тоа се еден дел од сега актуелните градоначалници и тие имиња ќе ги соопштиме во текот на следната недела. А за другите до кога? Па, еве, ќе се знаат сите, да. Мислам дека до крајот на јуни веќе ќе биде тој процес целосно завршен. А поголемиот дел што се сега актуелни градоначалници на СДСМ ќе бидат исто кандидати? Така да ве разбирам? Јас би рекол да.